Пешачкиот пасаж кај Министерството за правда е затворен од полициски кордони кога учесниците во шарената револуција протестираат против власта. Задача на полицајците е да го затворат преминот, за да не можат демонстрантите да излеат боја врз новите чисти зидови на зградата на ВМРО-ДПМНЕ. Утре дента само полициските огради сведочат за тоа дека полицијата пак ќе им го затвори јавниот простор на граѓаните, уште на следните протести, но и на станарите кои не демонстрираат, туку живеат во околните згради и секојдневно го користат преминот. Тоа што е забележливо за овој простор е дека при поставувањето на новата фасада на Министерството за правда е одземен дел од преминот. Тие неколку метри јавен простор сега се узурпирани од државната зграда. На овој продавач на импровизирана тезга, секој утро поставен пред пасажот, три децении прометот му зависи од фреквенцијата на луѓето тука, од оние по тротоарот, но и од тие кои преминуваат низ градите. Знае дека јавниот премин е узурпиран, но не во бројноста на муштерии не му се намалило. Ја овде кога сум скоро 35 години, 36 години. А пред мене, може да беше исто, ова кажа го овој пролаз. Пред мене, да доаѓам тука. Беше поширок. Али сега е тоа нивно право што направија, што не, али беше поширок. Воопштата скопска градежна офанзива може би изгледа несериозно дека некој ќе реагира за 2 или 3 метри од овој премин. Сепак, на станарите и на оние кои буквално секој ден минуваат кон работните места, не име се едно кога така непрописно ќе им се одземе јавниот простор. Претежно постари живеат тука. Се примерно се прави нервоз за една каде што меѓусебно зборуваат, каде што ете, дали кој го стеснил, дали беше порано пошироко, можеше да се помине и така. За архитектите пак, секој милиметар јавен простор и нарушување на секоја линија од урбанистичките планови за центарот на Скопје е насилство врз функционалноста на просторот. Ова е, да речам така, преодна комуникација помеѓу улиците, помеѓу јавните градски простори и внатрешните полујавни, групни и приватни простори. Тоа се практично аулите, салоните, влезните салони во градските блокови. Се работи, значи, за елемент кој што е составен дел на градската форма од кога постои градот. Граѓанскиот интерес за јавниот простор опаѓа пропорционално со интензитетот на узурпацијата. Но кога ги прашавме надлежните инспектори во Обштина Центар дали знаат и што презеле за ослободување на јавниот премин, практично го пријавивме случајот. За неколку дена тие излегоа на терен да проверат колку метри узурпирала правда, по кој проект градели италијанските изведувачи и дали може да отворат случај за узурпација на јавниот простор. Откритието е незамисливо, ама вистинито. Пасажот кој ги дели двете згради го нема во ниту еден урбанистички план. Зградите навистина се споени, една до друга. Иако преминот постои со децении, инспекторката која го извршила увидот не можела да констатира колку метри се одземени. Преминот едноставно го нема во ниту еден план. Проширениот или узурпираниот дел е сместено бифето на Министерството, а на задниот зид има една споредна врата. Ако инспекторите во Обштина Центар не се во можност да интервенираат, затоа што според плановите таму нема пасаж, тогаш е известно дека неколкуте квадрати кои се присвоени, за секогаш ќе останат заробени во барокот. Со стотина чекори, овој премин носи до седиштето на ВМРО-ДПМНЕ, но само кога нема протести. А од партијата на само неколку метри кон улицата Даме Груев има уште еден пасаж. Него го има во урбанистичките планови, но тој сега се соочува со исчезнување. Според новиот план, пасажот, кој практично е тротоар и пешачка зона, ќе им одстапи место на две нови ленти од улицата Даме Груев, која станува булевар. За сега не е предвиден нов пасаж, а движењето на пешаците ќе се решава поинаку, со пешачки премини. Со тоа практично ќе замине во историјата еден премин кој го паметат низа генерации, особено жителите кои живеат во околните згради. Преку тој пасаж поминував кога одев во училиште, прво во основно, во Ленин, што сега се вика Гоце Делчев, и во гимназијата Јосип Ростито. Значи, секојдневно го поминував барем по два пати и многу убаво го памтам,
Тоа е пасажот каде што беше Рубин Кармин, долги години. Кога се востанови празникот на садење на дрво што не се фаќа, тука одлучија преку ноќ изградија канцеларија за дрвото и целата оваа стаклена врата и стаклен прозорец до низа, значи тоа сигурно има едно 2,5 метри, беше надоградено, односно беше земено од пасажот, односно беше узурпиран пасажот. При пробивањето на сообраќајницата ќе мора да се отстранат продавниците кои се во самиот пасаж. Тие сега се во собственост на Мите Јовановски и неговата компанија Макоел. Најголемиот простор во кој беше канцеларијата на граѓанската иницијатива Ден на дрвото го купил на лицитација од Лотарија на Македонија. Јовановски тврди дека платил 5700 евра за квадрат, но сега ќе добие можност тоа да го удвои ако почне постапка за експроприација со градот Скопје. Просторот за кој зборува Јовановски, пред тој да го купи, беше проширен, односно со поставувањето на новите излози бе узурпирани неколку метри од преминот и потоа се отвори канцеларијата на Денот на дрвото. Со оглед на тоа дека бесправниот објект е изграден пред 2011 година, Законот за постапување со бесправно изградени објекти предвидува можност тие да се легализираат без разлика на каков простор се наоѓаат. Инспекторите во Општина Центар одамна се активни во процесот на легализација на продавниците на Јовановски. Инспекторите зборуваат за целиот објект кој сега е во собственост на Макоел. Во последниот период е празенот и прво ќе мора градежно да се интервенира на него со коловозните ленти, па дури потоа ќе се обнови изградата. Идејата на Јовановски е тука да направи хотел. Овој станар од соседната зграда, инаку архитект во пензија, го проблематизира проширувањето на улицата, оти тоа носи уништување на пешачките зони и зеленилото. Овој пасаж е на позиција кај што иде комуникацијата од тротоарот, нели? Пешачка комуникација и логично е дека многу се користи. Многу се користи, тоа е правецот кон Скопскиот пазар, нели? Тука сега некој има амбиции да оваа улица биде некој булевар, па така одеднашка сега овој пасаж кој што е со скромни димензии наменет за пешачки, како пешачки пасаж, сака да се овозможи една колска лента да може да се поминува. Инаку, окупацијата на пасажот е јасна и според цртежите на кои стои дека има ширина од 6,7 метри, иако тој не е поширок од 4 метри. Сега новиот булевар ќе поминува низ него и низ узурпираниот јавен простор, но некој ќе наплати за тоа. Затоа за архитектите секој милиметар јавен простор е важен, затоа што пасажите се правеле со одредени димензии, токму за да бидат функционални за пешаците, но и да има проток на воздухот. Почнуваат зградите да излегуваат на тротоар. Се почнува трговија со нешто што не е ничие, односно што е сечие. И кога ќе видите вие да од јавните градски простори се одзема, се краде просторот и се претвара во некоја приватна или поединечна функција или градба, тоа значи дека тука имал збор коруптивниот криминален бизнис, некој што јавното добро му го продал на некој друг за да ги поделат профитот. Квадрат по квадрат, пасаж по пасаж. Граѓаните во Скопје и натаму губат со голема разлика во битката за јавниот простор и слободното движење. Пасаж, тоа е веројатно француски израз кој што значи проод. Проод низ објект.